Κωνσταντινίδη Κλουπ Άμμο, Οφείτη Κωνσταντινίδη Κλουπ Περίστερ. Загостински од составка на настапа, со број 4 Николовски, со број 5 Талто, со број 6 Бошевски, со број 7 Робер Лој, со број 8 Ви капитен на екипата на Киевски, број 9 Давко, број 10 Илиевски, број 11 Трајковски, број 12 Атанасовски, број 13 Талјевски, број 14 Фундерберг и број 15 Обедниковски. Земите по една на секој шеш изегви, да. Со број 0 за домашен состав ќе настапат, со број 0 за Фиров. За Фиров, извај го то. 1 Филип Бакоч, со број 2 Емир Зимич, со број 3 е капитен на екипата Антонио Донески, со број 5 Јонакови, со број 7 Хендри, со број 8 Левковски, со број 10 Роскинен, број 11 Јанески, број 15 Михајловски, број 24 Бојански и број 28 Глигоријеви, Солина на Дајавац, Цветанески, Јанков и Панов, додека делегати да и Чиновски. Останите! На оние со ретки болести, на оние со ретки болести, која е меѓународна кампања за подигнување на свеста од почетокот на денот на ретките болести во 2008 и илјадници настани се организирани целиот свет и офаќаа милион луѓе. Оваа кампања започна како европски настани со текот на времето стана глобален феномен со учество 94 земји од целиот свет во 2017 година. Од името на клубот му посакувам многу среќа на двете екипи и нека победи подобриот.
Vrće pođene Ljarci, sportski pozdrav od Biljani Izvori. Kada što ekipite na Ava Ohrid i Prister, i namerate da silite во парната машка Кошаркарска лига. Значи не за двете екипи. Повеќе за Охрид. На тоа да започне Охрид, не го реализираше првиот напад, Пелисер на потек. Исти епилог, како да не од Охрид. Зенакович, Донески, за Зимич. Зимич со Фундерен му поме на топката. Пелисер го одрани нападот.
Се извинуваме за малите технички проблеми, се включуваме со звука на 14-17 во корица на гостите. Не забележа кој ги постигна планирам, радно новиот играч, Фил Хенри. 16-17. Юнаковиќ. Фаулата бри 5. Талтон. Юнаковиќ на пеналите. Има две словни фрлања за него. Не го реализираше првиот. Не го реализираше првото слово на Фрлајан Јунаковиќ. Сега има тој. Јунаковиќ ќе има прецизен во вториот обид. Со број 7 Ромес Луицо Кока, број 5 Каптен, Анакиевски. Луис, здраво ја. Инакви сте, па гросене го тука, Луисови. На втори вече погодува Луис, 10-ти поен, 19-17 за гостинските кошаркарци. Инаковиќ. Фил Хенри. Не пресизен. Луица топка. Финдерберг. Фаулиран. Има две слободни. Фаулиран беше. Финдерберг. Прецизен на првиот обид. Нито во вториот. Останува 27-18 во корист на гостите. Роскенер. Донеси. Јунаковиќ. Јунаковиќ фаулиран. Има фисковани за хрватските интернационалец на 48 секунди до крајот на прва четвртина. Овој го пауза за нови две четвртини, кај го страниме се надевам сите технички проблеми кои ги имаме со звукот. Кога се работи при нас во живо е така. Јунаковиќ прецизен во прво насловено фрлење. Според мојата евиденција, ова за него четврти поен. Токму така. И петиот го реализира Јунаковиќ. 19-19 е гол. На 42 секунди до крајот на ова првата партија. Роберт Луиц од тока. Излегува Јанески на него. Поентира Илиенски. Пет за него поент 21-19. Јунаковиќ од голема далечина. Прецизен за 3. Восме на Охрид, осми поен на Мартин Јунаковиќ, а Охрид да поведува пред краја на оваа прва четвртина, во која често се ленуваше Восвета. Луис. Ми се чини дека беа Алија Чекори, но не. Се согласуваат за своето мислење Цветановски, Јанков и Панов, кои се суди на ремишниот натревар, Роберт Луис оди на линијата за слободни фрлања. Над помалку од една секунда до крајот на првата четвртина. Роберт Луис не беше прецизен на вокариот оди. Ниту во вториот. 22-21 е резултатот по првите 10 минути игра во Билјани Извор.
Започна вторите 10 минути во Билјаен извори. Офијали го одбранија првиот напад на Пелистер. Донески. Јунакович. Има блок од Хенри, Јунакович. За Рос Хенер. Нема фаула, рекла судиите. Нечо продолжува. Кијески, во дуел со Донески, а на Кијески. Не реализира, а на Кијески прифаќа. Луис. И Луис не погодува, Хенри е под кошот овај пат. И ја прифаќа топката која додаа до Јунаковиќ. Хрватскиот интернационалец шутира од табла, нема поени. Не, овај пат не ја прифати топката Хенри, а на Кијески поведува. Нов напад на гостиските кошаркари. Лиша од Донески. Со број 13 во игра Талјески, со број 14 Фундерберг. Личнава напад од Фундерберг. Јунаковиќ. Донески, Григоријевич, поентира Григоријевич, 24-21, први поени од игра и воопшто во ова втора четвртина ги постигнува Григоријевич, први за него, 24-21 носи водство за домашниот состав. Фундерберг, бил со Зимич, Фундерберг блокиран, Донески топка и треба се да се лесни поени овие. Токму така, има и фаул, можеше да настраја Донески, добро што веднаш станува, има поени фаул за Донески и може да комплетира 2+1, ако биде прецизен од слободните фрлања. Не се уплаши, отиде, влезе, но напад на кошот Донески се исплатеше со поени и плюс фаул. Минута одмор за гостичките кошаркари. Дополнително слободно фрлање за Донески, 26-21 за Охрид, реализира Донески, комплетира 2+1, негов петти поен. Осми има Јунаковиќ, само повеќе од него. Луис. Талтон, од голема далечина, Талтона реализира
Stanton 27, 24, veš, vrati peli stanovni. 2 plus 1 kombinirani pojeni od Donetski, preko Stanton realizira za 3. Zimić. Ne poentira Zimić. Treba da koristi njegova ta visina Zimića na Kijevski faul od Roskene. Luis. Njegova Roskene na njega. Talijski. Непрецизен, Зимич ја прифака топката под кошот, но дефанзивен скок на Зимич. Јунакович, Донески. За Григоријевич. Павло Талјевски, веројатно. Да, од Талјевски е Павло. Пред да на вторчак кон кошот беше фаулиран на Григоријевич. Ке има топка под кошот за Охрид. Повена на Григоријевич топката, но добро е со мала доза на среќа. Охрид ја не останува во напад. Роскене до што 8 секунди има. Јунакович, не се реши да биде Јунакович, влегува во рекетот. Офанзивен скок на Јунакович. Потоа фаулиран. Две слободни има за Јунакович. И ако не го дуваат да во стиските кошаркари, беше ми се чини во најмала рака чист фаул беше. И ќе има две слободни за Јунакович кој се жали на повреда. 27, 24 резултатот, уште 6 минути 35 секунди за игра има во овој втор период во Билјани извори. Излегува Јунакович, влегува Левковски. Тој ќе ги изведе слободните фрлајн. На местото од Јунакович, кој се пожали на повреда и го напусти теренот. Непрецизен Левковски. Останува 27, 24. Се поправи Левковски, заедно прв поен 28, 24, плюс 4 за Охрид. Луис со топка. Талјевски за 3. Не беше прецизен овој шут, уште кога беше упатен. Донески. Ја префрла топката од својата пеловина, Роскенен. Григоријевич, Зимич. Фаула со поени. На Зимич шести за него. Може да комплетира 2 плюс 1. Зимич ако биде слободен, ако биде прецизен на слободните фрлања. Мала грешка и од моја страна. Донески ја напушти играта, влезе Јанески. Чека и Михајловски да влезе во игра на местото од Зимич, веројатно. Зимич е прецизен. Несвојствено, слободниот табла. Реализираше Зимич 31-24. Плюс 7 за Охридјани, најголема предност во текот на денешниот натпревар. Уште точно 6 минути има до крајот на првото полувреме. Се врати Михајловски, излезе да помогне. Со број 10 Илиевски, непрецизен. Роскенет прифаќа под кошот. Ќе префали брзо топката. Роскенет. Негова таква игра се и овој пат се сплетка.
Роскенет. И пропадна шансата, Охридаја сголеми ова позитива од 7 по 1 на семафорот. Роберт Луис. Талтон, број 5. Негова Левковски на него. Талтон. Поентира Талтон. Петти негов поен. 31-26 за Охрид. Јанески. Михайловски, Григоријевич, одлична акција на Охрид. Четврти поен на Григоријевич. 33-26 за Охрид. Плюс 7 на 5 минути 5 секунди до крајот на ова прво полувреме. Роскене. Луис. Лијевски на другот со Григоријевич. Одлична одбрана на Григоријевич. Три, 23-26 е резултатот. Пелистер има напад. Луис. Фаулот да Роскине ми се чини дека беше. Две слободни кива за Роберт Луис. Луис прецизен во првиот обид. Негов 11-ти поен. 2 пати прецизен на Роберт Луис, 12-ти поен. 33-28 на малува Пелистер на 5 негатива. Роскенет со топка ќе организира нов напад за домашниот состав. Роскенет, Левковски. Роскенет. Левковски влегува, Левковски на прв обрач положува. Прецизно Левковски. Пред негов поен, 35-28 плюс 7 за Охрид. Роберт Луис со топка. Илиевски за Талтон. Фундерберг. Прецизен. Четврти негов поен, 35-30, оваа разлика варира на семафорот, грешка на Роскенет, Роберт Луис прифаќа, Далтон. Павлом Григоријевич, Роберт Луис ќе оди на линијата на слободни фрлаја. Јанески, негова Бојовски. Непрецизен е Луис во првиот обид. Ниту во вториот. Останува 35-30. Левковски, Роскене, Бојовски, Роскене, Бојовски, Роскене, уште 5 секунди има за напад, Роскене од голема далеч, непрецизен. Охрид не реализира два напади поред и останува 35-30. Добро што и Пелистер на претходно не беше прецизен и неа казни, неа ефикасноста во Охридскиот состав во последните два напади. Луис доби блокот од Фундерберг. Луис се погодува за 3. 15-ти негов поен, 35-33. Минута одмор за домашниот состав.
Milaković odlijeze na mjesto od Ross Kennedy, od nekada drugi prekosovkari, ostane na parket od Bojanski, Mihajlovski, Vigorijević i Nepkovski. Nepkovski za tri. Nego posaka topkata. Če ostane ovih dva napad. I se čini deka treba da ima tehnička, reagiraše na ova odluka burno sa broj 8 na Kijevski. Останува Охрид, значи во напад. Но има овај пат 14 секунди. Донески, ќе се врати во игра. Донески обара Јонаковиќ. Донески за три од работ. Непрецизен. Овој пат не успеа Бојовски да обезбеди нов напад за својот состав. Талтонот за тројка погодува и носи водство за екипата на Пелистера. 35-36. Максимално ја искористија неефикасноста во напада. Охридскиот состав, гостинските кошаркари ја анулира ова предноса Јунаковиќ. Веднаш ја враќа со 10-тиот поен, 37-36. Уште 2 минути и 10 секунди има до крајот на ова втора четвртина. Фундерберг, одрија со Михајловски, Фундерберг има фаулон. Долго Михајловски, има две слободни за Фундерберг, ќе се врати Зимич во игра. Левковски, веројатно, да. На местото до Бојевски и Михајловски. Не прецизен Фундерберг во првиот доби. Се поправи во вториот и за начување 37-37 на нецели 2 минути до крајот на полувремето. Јунаковиќ, Донески, игра Зоска одбрана екипата на Пелистер. Григоријевиќ. Погреши Григоријевиќ. А греши и Пелистер. Охрид има нова шанса да стигне до водство. Левковски, Донески. Јунаковиќ. Лего е Јунаковиќ за Левковски. Враќа за Донески. Јунаковиќ со задршка. Чекор назад. Зимич тактички. Наречено испали топката во аути. Не дозволи контроли лесни поени на Пелистер. Тајм-аут за гостинскиот состав.
ќе се врати Јанески во игра при првиот да прекин. А мечот продолжува. Топка за Пелистер, егал на семафор, минута и 13 секунди има. Роберт Луис. Фундерберг. Зимича ја прифати топката и... Ја однесе до кошата, непрецизен Левковски. Неколку обиди на охрид во серија, непрецизни. Прво Јунаковиќ, Зимич и Левковски. Три во серија. Роберт Луис, уште 10 секунди има. Ќе го троши до крај времето. Луис за 3, нема да оди овој шут. Но каква грешка на охридската одбрана. Користи Фундерберг, кој и носи водство 39-37 во последните 15 секунди од ова прво полувреме. Јунаковиќ до крај. Ќе го троши времето. Левковски. Ќе мора да бие Левковски. Ќе прави Донески Левковски. Ќе важат поените на Зимиш. 39-39 е резултатот по 20 минути игра. Благодарение на Зимича, кој поентираше со звукот на сирената.
Se je podgotovljena za početok na... ...na второто полувреме во Билјаини извори. Ето, има напад на стартот. А првото полувреме заврши егал. 39-39, не реализира Јаневски во... На слободната фала е Рос Кенет, ја краде топката, со петтиот поен носи водство за домашниот состав. Талтон со топка, Ролер Луис, најпрецизниот кошаркар кај гостите. Реализира со број 10, Илиевски петти поен. Ливакович. Роскене, Донески, Јанески, помена топката, Јанески, Зимич. Ето втор пат Зимич погодува, 9-ти поен. 43-41 за Охрид. 9-ти поен на Зимич, Ролер Луис. Гледува Роскене на него, Фундерберг, бил со Зимич. Непрецизен на Фундерберг. Не му се. Шуто нема јака страна на Фундерберг. Зимич, Донески. Бегува на блок високиот гостарган. Јунаковиќ за 3. Не погодува. Останува 43-41. Роберт Луис ја пренесува топката. Талтон до Роберт Луис повторно. Поентира на прв обрач Луис, а 17-ти поен, 43-43. Јунаковиќ ја пренесува топката. Јунаковиќ од голема далечина, втор пат не реализира Јунаковиќ. По серија останува 43-43, лична грешка од Рос Кенет. Листер останува на напад, прва лична за Охрид во ова четвртина, Фундерберг. Фаул од Јанески, четврти фаул е од Јанески. Ке мора да биде внимателен Јанески, три има Рос Кенет. И тој ке мора да биде исто така внимателен, бидејќи ке бидат, односно се веќе загрозени да го завршат. Натпревар, Фундерберг погодува. Ова е пато слово на фала и нега в 8 поен, 43-44 за гостицијан состав. Два пати прецизен беше Фундерберг, 9-ти поен. Влегува Јанески, влегува Григоријевич. Очекувана измена поради личните грешки на Јанески. Григоријевич има само една. Рос Кенет. Донески. Добива Јунаковиќ топка. Донески. Јунаковиќ. Ива нема далечина. Трет напад поред, реализира Јунаковиќ. Луис. Фундерберг. Талтон од голема далечина, не реализира. Прифака Григоријевиќ топката. Останува 45-43. Во корист на гостите, добро е што не реализираат да гостиските кошаркари, а Рос Кенет става крај на серија без поени на Охрид и носи заночување 45-45 на истекот веќе на 3 минути 10 секунди игра во Билјани извори. Талтон не се реши да бие, Луис непрецизен, Григоријевиќ ја прифати топката, Донески за Рос Кенет. За 3 Рос Кенет, прецизен 5 поени во серија на Рос Кенет, купно 10 за неговото име носи водство 48-45 после 3,5 минути игра во овојта трет квартал во Билјани извори. Со 5 поени во серија Рос Кенет ја сврти
полузаутоа домашниот состав. Резултатата Зимича погодува негов 13-ти поен, 50-45, охилјани најново 7 поени имаа предност, а сега се на 2 поени од стигнување на најголемата предност која има во текот на мечот. Роберт Луис, Финдерберг, се бои 10-та, Илиевски прецизен, 8-ми поен, 50-48. Донески, Роскенен, Зимич, Јунаковиќ за 3, повторно не прецизен, нема денеска. Ден, што се вика, Јунаковиќ, Анакријевски за 3, не прецизен, Григоревиќ ја прифаќа под кошот. Донески саме на половината од Пелистер, а за преиграта. Роскенен, тоа што половина измина од третата четвртина. Прецизен и Донески. Останува 54-48 за Охрид. Луис. Поентира Луиса и носи водство за својот состав. 20-ти поен на Луис. Плюс 1 за екипата на Пелистер. Но неефикасна четвртина за Охрид. Фаулирана со број 5-та. Фаулираше со број 5 Талтон. Топка страна за Охрид. Трета лична за Талтон. Излегува Јунаковиќ. Постигна 10-та поена, има премногу нереализирани шутеви Јунаковиќ. 3 од 16. Тоа е премалку за играчот ваков калибар. Донески е сам. Да се реши да бие Левковски. Голен малечен Левковски. Не реализира. Станува 51-50 за гостинскиот состав. Луис. Фундерберг. Нема негова специјална судора за 3. Затоа Луис поентира плюс 4 за екипата на Пелистер. Минута одмор за домашниот состав. Со серија 9-0, гостинските кошаркари не само што анулира предноста на Охрид, туку и стигна до водство. Беше 50-45, сега е 50-54 во нивна корист. Роскенен, Левковски, Роскенен, нема поени. Зимич обезбеди нов напад, Роскенен. Блокиран Роскенен, но ако има играчи што не се предава во охридскиот состав, тоа е сигурно е Роскенен, кој намалува на 52-54. 3 минути и 20 секунди остануваат за игра. Талтон. Луис. Нема поени, Зимич.
do skiny. Ja preferuję topka, to nie ma, da bardzo ładny pad. Same Doneski, zawodstwo, nie realizira. Wysodi, Ilijewski, poentira. Sobroj 10 Ilijewski, nie, 10 poen, 52-56 zawodstwo za gostite. Lewkowski, Janewski, Zimić, Lewkowski. Nie dosudi ništo. Судијата под обрачот. Луис. Илиевски. Не реализира. Фундерберг. И тој не реализира. Донески. Левковски. Јанески. Роскенен. 10 секунди на занапад. Роскенен. Јанески. Непрецизен. Останува. 56-52. Луис. Талтон. Луис. Грешка на Луиса. Оди до Скенен. Фал во напад от Роскенен. Грешка во грешка. Ова до фицките кошаркари, ова е четврти фаул за Роскенен. Негова и Зимич, негова Хенри. Лезе Јунаковиќ на местото Донески. 56-52 резултатот на 101 секунда до крајот на ова трета четвртина. Технички тајм-аут, до меча продолжува, Пелистер има напад на минута и 35 секунди веќе за игра во овој период и во сот 4 поени. Луис, Талтон, Роскенен краде, технички грешки и Пелистер прави, иначе ќе беше разликата драстично поголема. Роскенен за Левковски, Јунаковиќ, Левковски, Јанески. Левковски, одлична акција на Левковски и Јанески, не реализираат. Фаул од Талтон. Не им оди шутот на Охријани. Од секади од сите позиции прва, но не им оди денеска шутот. Ќе мора да се стабилизира и во она последна четвртина да го покажат својот квалитет и да стигнат до планирана победа. Луис прецизен. Хенри, Фил Хенри се извинувам, трет поен за него, 53-56. Бабати прецизен Хенри, четврти поен, 56-54, оку намали. Добро е што со поени од слободни фрлања на слободните фрлања на Хенри стави точка на конфузија која беше на теренот. Ана Киевски, Руис. Илиевски, Јунаковиќ, негова на Луис, за 3, прецизен Луис од тоа. Голема, голема далечина, 59-54 за состав на Пелистер. Плюс 5. Јунаковиќ. Роскенен, уште 4 секунди има. Левковски не реализира. Фаул има за Хенри, ми се чини. Фаул за Хенри, има слободни фрлања. За Охрид излегува Роскенен. Лези за Фиров. Григоријевиќ. Негова на местото од Јанески, а Зафиров на местото од Роскенен.
прецизен трет пат во серија. Хендри погодува од линијата за слободни фрлања. Пате прецизен, 6-ти поен, 59-56, плюс 3 за Фелистер, кој има напад на истекот од овие 10 минути. Трети во билјаин изој, Луис, Јунаковиќ на него, Фундерберг. Фаул од 12, не може да е 12, веројатно Григоријевиќ направи фаул. Втор фаул за Григоријевиќ. Две минути, две секунди се извинува. Бите стотинки има. Не реализираше Луиса. 56-59 резултатот после 30 минути игра во Билјани Извори. Пелистер со плюс 3 поени ке ги започне решавачките 10 минути во овој. Пелистер има напад на почетокот од последните 10 минути во Билјаин Извори и водството 3 поени. Луис. Фундерберг, Луис. Са одбрана на Охрид, Јунаковиќ. Него е Јунаковиќ. Погодува, конечно Јунаковиќ става крај на најна црна серија, промашувај. Фаул од Јунаковиќ. Лична за Јунаковиќ купен малку поентираше, 58-59. Јарески зелва Григоријевиќ на него. Јарески, одлична одбрана на Јарески. Топка за Јунаковиќ. Јарески за 3, Јарески, добар е удар, но не е прецизен. Јарески ќе ја пренесе топката. Водството на семафорот за Пелистер. Истечна минута од последната четвртина. Луис со топка. Голема далечина Луиса. Не погодува. Јунаковиќ. Јанески. Јунаковиќ.
Grigorijević. Ne realizira Grigorijević. Panova 59-58, Anakijevski za 3. Precizen Anakijevski. Kapitena na gostinski od sostav, 9. poen, 62-58. Janes Milaković. Baza dva poeni da daju Milaković. Skup do 14. 62-60. Zabeležam na semaforu koliko lični ima, no zato je tuka statistika na Makedonskata košarkarska federacija. Mečot za Funderberg je završen, napravi 5 lični greški, 9 poeni i skupno 7 skokova završuje Funderberg na prevaru Bohrita. Junakovića ne kompletira 2 plus 7, stanova 62-60 za гостинските кошаркари, кои има напад на нецели 8 минути до крајот на овој напревар. Луис. Помина Луис. Не погрешува ваква ситуација. 29 поен на Луис. 64-60. За Пелистер. Милакович. Milaković, Janecki, Grigorijević, Ljevkovski, Milaković, za 3 Milaković, ne poentira Henry Prifaka, samo za moment, greši Henry, 64-60, ostanova rezultatov, Donetski će se vrati u igra, Grigorijević poentira, dobro je 10-12, poen 66-60, plus 6 za Pelister. Greška je za Ohrid. Milaković je napušti igrata. Ne, sepak ne. Izlegova Ljevkovski i Grigorijević, izlegova Donetski Zimić. Ako Ohrid ne pobedi deneska, na ovaj nadprevar, drastično će ga namali šansite za запласнувам во плейофот. Тоа е реална и очекувана цел на Охридскиот состав. Поентира Талески, изголемува на плюс 8. Јанески, Хенри, Донески, Зимич, Милакович. Zimića poentira Ohrid, 15. poen na Zimić, 62-68. Evo trošav, to je gostinskite košarkari, vreme to očekuvano. Luis, Ljegova, Janevski krade. Талески ми се чини, да. Петта лична за Талески. Собре 14, сепак била четврта за Фундерберг и тој се врати бира, мисля дека е петта. Грешка моја, грешка и на Охрид. 68-62, останува резултатот. Ќе се врати Роскенен во игра, Луис, Талтон.
Tata, ne poentira Zimića, prifakja Junaković odi. Greška Leo Junaković. Калтон, она Киевски, која за преиграта од грешка во грешка, овам топлицки тако шаркави, што не оди во што во прилог. 5 минути 20 секунди има за игра, 50 има плюс 6 и напад. Но, но проблемот е во принципиот состав кој денеска не е на нивото. Нова грешка на Јонески. И конечно, Јунаковиќ ја прифати топката. Организира нов напад. Донески за 3. Конечно, нешто, нешто позитивно да не се направи. Ова. Ова тројка на, на Донески, која, со која она малува резултатот на 68-65. Кој ќе влезе во игра, зегува. Сепака, тайм-аут за гостинскиот состав, а потоа ќе се направи она планирана измена во гостинскиот состав. Аутот завршен за за екипата на Пелиснер, кој има напад на 4 минути 43 секунди. До крај нове натпревари предносот на три поени. Луиса Фундерберг, Ана Киевски за 3. Непрецизен. Зимич ја прифака топката. И на кој човек ќе обезбеди нов напад. Му треба поддршка на Африцкиот состав на 4 минути 25 секунди до крајот. Јанески не се нечува да добие. Ќе го направи тоа Роскенет. Не беше шутот. Од одма се виде дека не беше прецизен шутот, а пропада. Можно само Хитер да да го изненажи резултатот. Луис. Не поентира Луис. Јунаковиќ. Ја прифака топката по скокот на грешка на Јунаковиќ. 31-ви поен. Се 70-65 за гостите. Донески. Не реализира, станува 70-65. Не се има напад. Зголени предноста. Со која би бил поблиску до победата. Луис легува. Од Павла поентира Луис. 33-ти поен, минута одмор за
оптицкиот состав. Офит има 7 поени негатива на 3 минути до на крајот на надпреварот. Хенри. Поентира Хенри со мала среќа, мора да се каже, но битно е што поентира него. 8 поен, 72-67. Луис. Чисти чекори, што забележа судиите, Луис. Фундерберг, Зимич ја блокирал и Роскенета во брза транзиција за Донески. Фалов. Анакиевски. Попка страна за Охрид, четврти фаул за Пелистер. Секој следен прекаршок ќе биде санкциониран со слободни фрлања на Пелистер. Хенри, Банарос, Хенер. Јанески, Донески. Одново Јанески. Одиро Скенер. Хенри му помени на топката. Станува 72-67. Луис. За Илиевски не реализира и достава Охрид во живот за позитивен резултат. Роскенев, Донески за 3. Донески не реализира. Но Охрид ќе остане во напад. Хенри, Донески. Донески од голема далечина, не поентира. Останава 72-67. Пелистер е пред победа, но има уште минута и 10 секунди за игра. Неспорски да запише Кило. Кој состава особено не овој, кој е домашен на денешниот натпревар. Луис не поентира, ја прифаќа Хенри топката, Роскенет оди. Но брз напад, уште минута има. Роскенет не реализира. Талтон ја прифака топката, останува 72-67. Анакиевски. Пет секунди има за напад. 32, ја нагази топката Луис и се извинувам Талтон и да суди аут на 32 секунди до крајот. Охрид има напад кој мора да го реализира за да се врати во игра за позитивен резултат.
Junakovića Doneski. Junakovića meč provozi od puta. Mora da realizira. Janeski se vrati. Ovo igra okrit da poentira Janeski, njegov šesti poen. 70-62, no ima prethodno timeout za Pelister. Уште 24 секунди и 7 стотинки има за игра. Пелистер има напад и водството 2 поени. Ако до крај ја задржа топката. Ке нема за охит време. Фаул до Делевковски. Топка од страна. Prva lična za Levkovski. Ošte 21 sekund ima za napad Pelistera. A plus uše 700 ima do kraja. Faul od... Od Janeski se. Ne, broj 8, Levkovski. Faul od Levkovski. Втор faul do serija. Samo što je dopre topkata. Ana Kijeski. Вече се сите са на нозе во Билјаин извори. Луис ја прифати топката. Ови Роскенен на него. Луис. Фаулот ја... Јунакович сега. Топка од страна. Нема охрид повеќе право на фаули. Три веќе направи во овие последни десетина секунди кои се игра. Нема дофријани право на, на фаул. Таа ќе мора да играат чиста одбрана. Судијата досуди фаул. Има две слободни за Пелистер. Петта лична за Јанески. Четири фаули за Охрид во последните десетина секунди за Јанески. Заврши на прената, на Киевски оди на линијата за Словен и Фарлаја. Погодува на Киевски. Негов 10-ти поен. 73-70 за екипата на Пелистер. Не беше прецизен на Киевски, ќе оди на тројка Охрита. Григор Иевича, Роскенета, Хендри за три. Тоа е коша за Егал! 73-73, табла кош на Хендри. Како ли само успеа да го поводи Хендри да, да, да постигне три поени од табла. Чудо денеска се случува во Билјаин извори. Се што не реализираше Охрид. Во ние 39 минути и 50 секунди го направи со овој удар на Хендри кој поводи од табла.
Iako беше зам Јунаковиќ, биеше од табла, но да се чекаме, има уште 3 секунди има за игра. Пелистер има напад за победа. Неверојатно ова денес што се случува во Билјани Изори. Какви шутови не реализираше Охрид, а го погоди ова Хендри, неочекувано. Искрено не се надевам дека ќе бие Хендри, беше сам Јунаковиќ, но ете се случува чудо во спортот. Охрид успеа да намали 8 па, да надохнади 8 поени негатива, но да се чекаме дали ќе има продолжение. Следуваат дополнителни 5 минути. Ата, дополнителните 5 минути во Охрита. Како Хријани изборија е гал. Алтон Луис. Луис. Талтон од голема далечина. Поводува тројка. 11-ти поен. Јунаковиќ. Роскенен. Јунаковиќ. Негова на блок. Григоревиќ. Роскенен. Прецизен. Прецизен Роскенен. 15-ти поен. Очекува силна мотивација на охридските кошаркари. Овие 5 минути преко спасија жива глава. Во регуларните 40, Луис. Топка за око. Мртва топка. Популарно и овој пат му припаѓа на Охрид. 76, 76. Е резултатот. Јунаковиќ. Роскенен. Јунаковиќ. Роскенен за 3.
е прецизен. Останува 76-76. Луис. Минута и пол измина веќе од... Од дополнителните 5 минути. А резултатот е гал, а има можност Левковски со слободни, со две слободни фрлања да донесе водство за својот состав. Кој ќе напоменам за тие што се уклучија покасно. Мове пренос са Охријани со серија на поени во последните минути стигнаа до проложение. Левковски прецизен. Во првиот новин носи водство за својот состав, а вкупно четврти поен на Левковски, 77-76 за Охрид. Два пати прецизен Левковски, петти поен, плюс два за Охрид. Луис. Талтон, Кендри крале! Но се спретка Кендри и Левковски. Ќе остане Пелистер во напад. Добро е што се борат охридските кошаркари за разлика од... за разлика од... оле трета период кога некако се предадува. Пожартвувано се борат за секоја топка. Чекаме со времето, има нешто. Значи, има 14 секунди за напад Пелистер, не 24, цел напад. Се врати времето на семафорот, 16 секунди има за напад Пелистер. 3 минути, 8 секунди, Јанакијевски за 3. Непрецизен Левковски на вистинско место. Останува 78-76. Роскенен, Хендри, Григоријевич. Од втора Григоријевич се погодува, 80-76. Требаше поенергично да влези, да забија и да избори фаул. Но и добро и е вака, плюс 4 за Охрид. Луис, во дуелот на Јан. Луис од голема далечина, Луис со табла, нема Роскенет припака. Треба да смири играта Роскенет и сепак ќе го направи тоа Јунаковиќ. Топката до Роскенет, Кајниф е најсигурно. Роскенет, уште 2 минути и 10 секунди има. Јунаковиќ за Левковски, не се реши да бие Левковски, Роскенет уште 4 секунди има за напад, не реализира Охрид, но Григоријевича не ја прифати топката, на Кијевски оди. Во брза транзиција, фаул од Левковски, две слободники има за на Кијевски. Две минути и една секунда има до крајот, Охрид има плюс 4. Токму од она нереализирана слободна фрлање на Јане Кијевски, започна се. Оново не погодува на Кијевски. Имаше 2 на 13 секунди до крајот. Погоди едно и возможен напад за Охрид, кој го искористи. И отиде во продолжение. Јане Кијевски еднаш прецизен, негов 11-ти поен, 80-77, помалце од 2 минути има за игра, Роскенет, Левковски, Јунаковиќ, Левковски, не се реши да бие, Левковски, Јунаковиќ, сега треба и храброст да се бие во вакви моменти, Јунаковиќ, е побег на топката, Талтон, оди Талтон за Луис, не бие за 3, Луис,
Minuta i pol ima do kraja. Za tri Ilijevski, neprecizirna, prifaka Ljevkovski topkata. 80-77, minuta i 15 sekundi ima do kraja. Ljevkovski, Junaković. Ušte 7 sekundi ima za napad. Junaković dobiva blok. Junaković, Roskenet, Ljegova Roskenet. Gligorijević od cena po Ljegova, 82-77, time out za Penister. Kako zlatno, vredni dva poeni na Gligorijević, Otto Vtorović za plus 5 na necela minuta do kraja. Сети 5 секунди, 600 гива до крајот. Пелистер има напад, но овај пат има негатива, 5 поени. Простор да бие за три. Да, Флундеберг ја нагази линијата. Охрид го одрани нападот и е пред победа денеска. Многу потешко од очекувањата, но победа си е победа. Втор па двака Охрид ќе слави во драматичен меч во првата. Во првата полусезона херој беше Роскенет, кој поводи со звукот на сирената. А сега мора да се признае Фил Хендрик, кој поводи од табла. За три поени Јунаковиќ. За крај, Јунаковиќ победува за три! И става печа на денешниот натпревар. 85-77 за Охрид, плюс 8. Уште 16 секунди има за игра на Охрид. Izvojila sigurno pobjeda na denesen nadprevar, odličen nadprevar i iza Gligorijević. Ona požartuvanost v posljednite minuti donesuva plot. Ohrid poteško od očekovanja da kego dobije nadprevar od slava ti igračite na klupata. Luis, od golema dalječina Luisa, ne realizira Junakovića, prifaka topkata i kada zadrži do kraj. Охрид победува 85-77, резултатот сепак не Хендри ќе заврши од табла. Онака како и што донесе продолжение, 87-77 за Охрид. Возбудлив надпревар, драги гледачи, сигурно уживавте во овој емотивен коментар кој не изостанува во овакви мечеви кога игра Охрид. Спортски поздрав од Билјани Дивори.